Додека Скопје се гуши во урбанистички хаос, Орце Ѓоргиевски, кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ, молчи за дивоградбите во Чаир. Наместо да се огради од постапките на своите коалициски партнери и да побара одговорност, тој гордо парадираше со оние кои го создадоа проблемот. Над 150 незаконски дивоградби, криминал тежок на 200 милиони евра, узурпиран простор, маала претворени во бетонски џунгли и загрозена безбедност. Тоа е резултатот на политиките на коалициските партнери на ВМРО-ДПМНЕ, што Орце денес ги одобрува. Зошто Орце воопшто не понуди решение за проблемот со дивоградбите? Дали поради бизнис интересите на власта? Таа ли улога Мицкоски му ја додели на Орце овој пат? Дивоградбите не се само локална приказна. Со ВМРО-ДПМНЕ урбаното дивеење стана скопско тажно секојдневие. Секогаш кога ВМРО-ДПМНЕ владее со градот, ова се случува, го претвораат во свој партиски вилает, за да ги спроведуваат своите бизнис агенди. На скопјани им треба вистински градоначалник кој ќе се бори со урбаната мафија, а не кој ќе ја штити. На Скопје не му треба нова Арсовска под диктат на Мицкоски. Скопје заслужува повеќе.